Јас сум Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто оделение. Денес ќе ви ја претставам книгата „100-те најбрилјантни жени во историјата“. Оваа книга е збирка која кажува за најбрилјантните жени во историјата. Жени што го смениле светот со својата моќ и знаење. Како Ана Франк или можеби Џоан Кетлин Роулинг, Мајка Тереза, Иве Поликуќа и многу други неверојатни жени. Ана Франк била Евреин. Таа била родена пред Втората светска војна, а живеела за време на неа. По некое време, кога Ана Франк имала неполни 16 години, полицијата ги нашла и ги заробиле. Таа починала од тифос во логорот каде што биле заробени. Џоан Кетлин Роулинг е славната писателка на серијалот Хари Потер. Откако го напишала таа книга, таа многу се збогатила. Мајка Тереза била добитничка за Нобеловата награда на мир. Таа постојано се трудела да им помогне на сиромашните, осакатените, лицата со посебни потреби и другите на кои им требала помош. Иве Паликуќа била една од малкуте жени кои што се бореле за слободата на Македонија. Таа се борела во НОБ. На крајот, место 100-та најбрилјантна жена, тука треба вие да напишете. Јас ја напишав мојата наставничка, Марина. Таа е многу добра, праведна и секогаш се труди нас да ни биде угодно. Таа се труди да не научи нешто за да бидеме важни луѓе. На пример, можеби иноватори и да се пишуваат книги за нас. Таа е многу добра наставничка и затоа решив да ја напишам во оваа книга. Но која личност би ја напишале вие? И како би ја опишале? Кои се другите жени од оваа книга? Доколку сакате да дознаете, прочитајте ја. „100-те највлијателни жени во светот“.